Како централна власт во изминатите 4 години со владините политики придонесовме за значено намалување на масовното иселување на младите. Во таа насока, како ново општинско раководство, имаме обврска заедно со владата да продолжиме на младите да им обезбедуваме европски стандарди, да стојат рамо до рамо со своите врсници ширум Европа и светот, рече на денешната пресконференција Мартин Захариев, кандидат за советник во Советот на Општина Куманово од редовите на Социјалдемократскиот сојуз. Да имаат услови за искажување на својот глас, да живеат и работат тука, дома, во родниот град, со што и силувањето на младите и гледањето на Вибер со своите родители во татковината ќе стане минато. Се враќаме на старите добри времења во кои израснаа нашите родители. Со активна заложба од страна на општината ќе допринесеме во оживување на интересот на младите, во организирање на младински секции од област на драмска и филмска уметност, танц, музика, сликарство, младински политики и друштва. Во програмскиот дел планираме изградба на мултифункционални игралишта како подршка на младите за рекреација и спортување. Детски качиња низ целата општина, авангарден детски парк за безгрижно и среќно детство во модерни услови. Захариев посочи дека со Кумановско културно лето на младите и перспективните музичари од нашиот град ќе им се овозможи да се представат на кумановската публика, а преку културни работилници ќе се подига свеста на младите за културата, за критичкото размислување и истекнувањето на нови вештини од областта на културата.